Отчет за сработеното во изминативе две години даде градоначалникот на општина Зрновци Блаже Станков. Преку реализација на голем број проекти, решени се децениски проблеми на жителите на Зрновци, Мородвис и Видовиште, а ќе се работи и на други проекти, истакна во отчетот првиот човек на општината Зрновци. И во изминатите две години покажавме дека успесите се достижни. Понекогаш за нив требаше многу труд и време, но кога се работи, се постигнуваат резултати. Понудената изборна програма за периодот 2017-2021 година се базираше на позитивните искуства стекнати во изминатите два мандата, континуитетот и стратешките цели на општината кои се во насока на развој и просперитет. Преку реализација на голем број на проекти, намаливме и ги решивме трајно нашите долгогодишни проблеми и со тоа дадовме придонес да биде општината подобро и поубаво место за живеење. Сите реализирани проекти се со позитивни ефекти, нови локални остварувања кои овозможија перспектива на граѓаните на општина Зрновци. Ние и во изминатите две години при своето дејствување ги користевме професионалните стандарди, чесноста, посветеноста, многу работа и многу труд. Реализирани проекти и проекти кои се во тек на реализација се до завршување, опремување на детската градинка Бисерчиња во село Зрновци. Денес таа работи, опфатени се околу 55 дечиња. Наскоро очекуваме дека ќе започнат со работа и детски јасли, каде што ќе бидат опфатени 15 дечиња. Имаме 10 редовно вработени и два волонтера. Понатаму имавме до завршување и пуштање во употреба на мостот на реката Брегалница, проширување на еден од мостовите на реката Зрновка, поставување на пешачки мост на реката Зрновка, асфалтирање на крак од улица Маршал Тито, кој се протега покрај течението на реката Зрновка, асфалтирање на улица Стоимен Ангелов во село Видовиште, асфалтирање на крак од улица Филе Ристов спој со Винички пат во село Зрновци, проширување и изградба на пешачка патека и бетонирање на земјена вада на улица Илинденска на влезот на село Зрновци, асфалтирање на улица Трифон Вангелов во село Мородвис, проширување и преасфалтирање на локалниот пат Видовиште Мородвис. Набавка на трактор со приклучна механизација, како што се даска за чистење на снег, мучер за косење на банкините, имаме ровокопач, имаме утоварач и моторна косачка за косење на трева. Изработка на техничка документација за проектите Локален пат Зрновци до место викано Подлески и проширување и изградба на тротоар на улица Илинденска и улица Генерал Апостолски. Во финална фаза е изработка на урбанистички планови за сите три населени места. Во тек на изградба имаме неколку проекти, тоа е целосна реконструкција на културниот дом во село Видовиште, изградба на етно куќа во село Зрновци, сместена во етно паркот во село Зрновци, и изградба на крак од улица Тодор Арсов. Со оглед на тоа што општината Зрновци имаме аплицирано на повеќе повици, јас очекувам дека во наредниот период ќе бидат реализирани уште поголем број на проекти. Меѓутоа, исто така, можам да кажам дека сме спремни во секој поглед да аплицираме, бидејќи поседуваме голем број на техничка документација. Неспоменати во отчетот се и завршените проекти поставување на фотоволтаични соларни централи во градинката во Зрновци, општинската зграда и спортската сала и поставен споменик во чест на паднатите борци во време на Народноослободителната војна во паркот во Мородвис. Станков истакна дека и понатаму, како и досега, ќе се залага да се реализираат и други значајни проекти за оваа општина.